Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите сочни тркалезни тортички. За подготовка на овој десерт потребни ви се следниве производи. За пандишпан: 4 јајца, 200 грама шеќер, 200 милилитри млеко, 200 милилитри масло за јадење, 200 грама брашно, 200 грама мелени ореви, еден прашок за печиво. За фил: 100 грама шеќер, 100 милилитри вода, 200 грама мелени ореви, 100 грама чоколада за готвење, 100 грама исечкани зелени смокви од слатко. За украсување: две кесички прашок за шлак, 200 милилитри млеко. Потребното време за подготовка на овој десерт е 90-ина минути. Почнуваме со подготовка на пандишпанот. Во длабок сад ги кршиме јајцата. Ги матиме со миксер и во садот го додаваме шеќерот. Откако шеќерот ќе се растопи, го исклучуваме миксерот. Во садот ги додаваме млекото, маслото, прашокот за печиво, мелените ореви и брашното. Мешаме со лажица додека смесата се соедини. Тестото за пандишпан го нанесуваме во правоаголна тава за печење, обложена со хартија. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 40 минути на температура од 180 степени. Ја вадиме тавата од рерна. Го вадиме пандишпанот од тавата и ја отстрануваме хартијата. Со калап од пандишпанот вадиме тркалезни форми. Преостанатиот пандишпан го кинеме на ситни парчиња и го ставаме во длабок сад. Почнуваме со подготовка на филот. Во тенџере на оган ги ставаме водата и шеќерот. Чоколадата ја кршиме на парчиња и ја додаваме во тенџерето. Мешаме со лажица. Откако шеќерот и чоколадата ќе се растопат, го тргаме тенџерето од оган. Во тенџерето ги додаваме мелените ореви и смоквите. Промешуваме. Содржината од тенџерето ја додаваме во длабокиот сад со изронетиот пандишпан. Потоа го мешаме филот со рака. Со раце земаме од изладениот фил и во форма на куп нанесуваме врз секоја тркалезна форма пандишпан. Почнуваме со подготовка на шлагот. Во длабок сад ги ставаме прашокот за шлаг и млекото. Матиме со миксер додека шлагот ја добие потребната цврстина. Го полниме шлагот во шприц. Со помош на шприцот со шлаг ги украсуваме тортичките. Три сочни тркалезни тортички ставаме на чинија за сервирање. Ги декорираме со чоколаден прелив. На двете страни на чинијата ставаме по три цели зелени смокви од слатко. Со лажица врз тортичките накапуваме од шербетот од слаткото. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 90-ина минути. Со овој десерт ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Шардоне, со арома на овошје и сладникав вкус. Се служи на температура од 10 до 12 степени. На крај, напијте се филџан топло и вкусно македонско црно кафе. На здравје!